Четири дена ни трага ни глас од 27-годишниот Никола Милев од Радовиш. На 19-ти вечерта околу 21 часот, сестра на исчезнатиот пријавила во СВР Струмица дека нејзиниот брат се оддалечил од домот претходниот ден и не е вратен. Исклучен му бил мобилниот телефон, а не знаеле ниту најблиските пријатели каде е. Милев е со адреса на живеење во Радовиш, но неговите две сестри подолг период престојувале и работеле во Струмица, а нивниот брат почесто времето го поминувал во Струмица, отколку во Радовиш. Информацијата за исчезнувањето ја потврди од СВР Струмица. Портпаролот Александра Трајановска конкретизира дека истрагата е во тек, се превземале сите неопходни мерки за доаѓање до некаква трага, а информирано било и јавното обвинителство од Струмица. На 19 ноември во 20:45 часот во секторот за внатрешни работи Струмица, В.М. пријавила дека од нејзиниот дом во Струмица се оддалечил нејзиниот брат, 27-годишниот Н.М. од Радовиш, кој престојува во Струмица. Секторот за внатрешни работи превзема мерки за пронаоѓање на лицето. Милев во Радовиш живеел со неговиот татко, мајка му била почината. Нашата екипа не успеа во текот на денешниот ден да се поврзе со семејството. На веб страната на МВР слика и податоци за исчезнатиот Милев сѐ уште не се објавени. СВР Струмица во моментов е со уште една отворена истрага по 28-годишната Марија Брзакова, која беше пријавена за исчезната кон крајот на јануари 2019 година. Таа подолго време е на листата на исчезнати лица на МВР, а интензивно се бараше и со апели на социјалните мрежи. На повеќе локации во Струмица сѐ уште има флаери со нејзини фотографии и контакт броеви на кои што може да се обратат граѓаните.